Баш ми е гајле. Меѓутоа, јас секогаш оставам на времето и секогаш тие што се неостварени, нели, најчесто и можеби немаат пари. И тоа ги прави, како се вика, да бидат изреволтирани. Меѓутоа и за тоа има начин, треба малку да си усмириш егото, суетата, затоа што мислам дека кога тие се такви со јавно да плукаат, тогаш какви се во ситуации кога, нели, ние не ги гледаме, тогаш тие не се прифатени едноставно во општеството. Кој сака да работи со такви луѓе? Кога, на пример, дека јас сум баш малку, па и јазикот ми е врзан, точно дека некогаш и кажувам, и зборам, и све. Не, може ти би јазикот врзан, далеку. Одврзан ми е, да. Ама јас сето тоа морам да го поддржам со аргументи, да го аргументирам. Не само празно да зборам, така? Да. Значи, што сум постигнала, што сум направила, што ова, што тоа. Имам јас доста за зборење за мене да кажам дека јас не морам, можам да кажам за некоја работа дека тоа не е добро или е добро. Сад и тоа од другата страна како ќе го прифати, тоа не е моја, јас сум важно кажала.